Председателот на Северна Македонија Стево Пендаровски во јануари или февруари имал средба со нивните служби на која станало јасно дека тој е иницијатор на црните листи. Ова го изјави европратеникот Андреј Ковачев во гостувањето во утринската емисија на бугарската BTV. Според него, новие списоци имало и европратеници. Ковачев нагласи дека во нив 99% се бугари. Според него, ако кажете дека Гоце Делчев се дефинирал како бугарин, нема да можете да влезете во Македонија. През јануари или февруари беше срещата, където имаме информација че е иницирал такава среща с техните служби, во която инициатора на тези черни списъци е, за съжаление, президента Пендаровски, който де-факто и не се посвени да го и потвърди преди два дни в Белград на този форум, че има черни списъци за европейски граждани, включително и за членове на Европейския парламент. Бугарскиот европратеник Ковачев всушност алудира на обраќањето на Пендаровски на панел дискусијата во организација на Белградскиот центар за безбедност на политика. Ако овие луѓе сакаат да дојдат во Македонија како дел од делегација од Европскиот парламент или пак некој од нив се известувачи или за регионални или заменици известувачи за земјата Западен Балкан, тие се секогаш да придојдат. Меѓутоа, ако доаѓаат во приватен капацитет, без разлика кои се нивните мотиви и без разлика дали се пратеници во Европарламентот во Страсбург или Брисел, не може да им задозволи влез. Сето ова доаѓа откако на Ковачев заедно со уште неколку лица од Бугарија не им беше дозволен влез во државата пред извесно време. Тогаш од МВР стигна објаснување дека Ковачев не се наоѓал на листата за забрана за влез, но луѓето со кои патувал да. ТВ-21 побара коментар за ова обвинување од Ковачев, а од кабинетот на председателот вела дека Пендаровски нема да ги коментира овие изјави. Инаку реториката на функционерите на релација Скопје-Софија во изминатите денови се заостри. Премиерот Ковачевски на самитот на Советот на Европа пред два дена порача дека дискурсот кој на широко се користи од Бугарија кон Северна Македонија за жал е многу сличен на дискурсот кој Руската Федерација го користи кон Украина. Бугарскиот председател Румен Радев предходно изјави дека македонската влада ќе може да каже дека гради модерно мултиетничко општество кога ќе најде сили да ги впише со народниците на Гоце Делчев во својот устав. Ковачевски нова одговори дека наследниците на Гоце Делчев ќе ги вметнат со народниците и наследниците на бугарскиот председател Румен Радев во македонскиот устав кога работната група ќе ги направи амандманите.